Високо економско ниво на една држава во светот се препознава исто така покрај другите причини и по високо квалитетно ниво на културата во таа држава. Во што значи тоа? Ако уметници ги има, ако уметници добиват добра плата, ако уметници се прочуени низ цел свет од таа држава, по тоа се познава дека држава се грижи за нив, држава се обезбедува услови во кои што може да работат, и по тоа се познава држава низ светот и ја рекламират државата низ свет е уметници. Свето тоа да постигни, по моја, треба да има три основни состојки. Прва состојка е талентирани деца, кои што после ќе пораснат во талентирани уметници, кои што ќе прославуваат конкретно Македонија низ свет. Втора состојка – мудри професори, педагози, кои што имат достоинствена плата и живеење во таа држава. Трета состојка на тоа високо ниво за кое зборам е удобно, практично образование, културно-уметничко образование во држава. За жал, ова е трета состојка кај нас во Македонија, се уште е на доста почетно ниво, би кажала, затоа што Македонија како самостална држава е доста млада држава и нормално не може одеднаш све да се цакум-пакум, како рекоа, како кажуват. Во Русија, од каја што сум попотекло, постојат специјални музички школи во големи градови, како што се Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск. Во тие школи децава се обучуваат од својата 7-годишна возраст, од прво одделение, се до факултет, значи нема средно музичко, туку одма идат на музички факултет. Со тоа што акцент од прво одделение е ставен на уметнички предмети, тоа се музички и историја, литература. Такви предмети како што се математика, физика постојат, ама не се главни, не се акцент, не се на нив. Значи, за општо образование се грижи, ама главниот акцент и главното внимание на деца усочено, насочено кон нивната струка по која што дојдоа во таа школа. Тоа, за жал, во Македонија уште не постои. Слушав дека имало нешто како специјални паралелки едно време во музичко, ма и тоа се укена. Сметам дека Македонија е многу богата земја со таленти. Тоа се покажува и покрај такви пропусти, може би, во образование музичко, пак имаме многу звезди надвор од држава кој што ја прославуваат Македонија. Ама сметам дека ќе имавме уште повеќе резултати да музичко, конкретно музичко се зборам образование, да беше и може би дури под друго министерство, како е во Русија, музички, специјални музички школи, необични специјални музички школи, се под Министерство за култура, не под Министерство за образование.